има ли лидерска средба? За власта тоа е уцена, за опозицијата отфрлена понуда. Премиерот Ковачевски е дециден. Не може со Мицкоски да зборува единствено за датум за предбремени избори. Мицкоски ова го толкува како одбивање на подадената рака. Уцена со одбројување 5 дена, 4 дена, единствена точка на дневен ред, предвремени избори, таква средба не може да има. Затоа зашто не може да биде единствена точка предвремени избори. ВМРО ДПМН, пред скоро една година, доби мандат во најголемиот дел од обштините во државата. Вие гледате што се случува во обштините. Еден проект нема. На почетокот почнаа да прават некакви презентации на проекти, ама тоа беа проекти кои што беа оставени од градоначалниците од претходно. Сега гледате дека ништо нема од тоа. Во градот Скопје, освен што како во хокеј се менуваат директорите на секои два месеци, ништо друго не се случува. Не е ова шведска маса, па да се бира Ахмет и Ковачевски што им се допаѓа, а што не им се допаѓа. Ова е пакет што го изборуваме за се, што е потребно и што им е потребно на мрежение. А предредно и парламентарно избори, мислам да сите ќе се случите, да се дел първи час по-скоро. Да се случат, за да може Македонија да излезе од оваа кризна состојба во која се наоѓа. Така што подготвен сум 10 за 4 дена денеска, да зборуваме за сите отворени прашања, како и за обезлување на за одржување на времени парламентарни. Блокадите не се категорија за унапредување на демократијата. Мислам дека самите средби немаат ништо лошо во себе, но не се условувања, не се уцени. Сепак за важни теми кои имаат за цел унапредување на домашната политика, може да има вакви средби. Добро е да има консултации за тоа како да напредуваат преговорите со Бугарија. И секако нам ни треба етнички и политички консензус. Зошто околу зградата на владата подолго време се поставени метални барикади на местото на оградата од ковано железо? Оградата ја исекоа, па се заградија со импровизирани метални барикади. Владата пред 3 години одлучи да ја отстрани железната конструкција, за како што кажаа тогаш, граѓаните да можат слободно да се движат во просторот. Но веќе со месеци тоа е невозможно. Од мостот Гоце Делчев па се до крстосницата со булеварот Климент Охридски се поставени полициски барикади. Од владата вела дека причините се безбедности и нема одговор до кога ќе останат. Полициската ограда случи за безбедностни потреби при одржување на јавни собири. На седницата одржана на 5 февруари 2019, владата донесе одлука за одстранување само на металната ограда, која сега се чува во касарната Илинден во Скопје. Дел од граѓаните што ги затекнавме вела дека ликот на една ваква државна институција со зграда во централното градско подрачје уште толку го оградува регионалните метални барикади. Све да си биде да си личи богато да биде, не ова на шолици, ништо, рушевина. Да, да ги прашаме зашто ја струшија? Што кажуваат со тоа? Докажаа нешто? Ама кога штрекуваме ставаат пак. Значи тоа ти е. Миш, јас сум да ти бам работата. Па може да се тргне. Нели? И ружна е, не е добра, не е убава. Ова е влада, убава е зграда, све, и ово ништо не пречи. Може само да се зафарба малце у црвена и жута боја да биде поубаво, ето толку ја мислам. Уривањето на оградата беше најавен како еден од првите потези што ќе ги направи премиерот Зоран Заев, откако ќе ја презеде премиерската функција. Одлуката да се отстрани железната конструкција беше донесена речиси 2 години подоцна. Оградата околу владината зграда беше поставена од владиниот кабинет предводен од Никола Груевски во септември 2015-та. Чинеше околу 700.000 евра. Во 2019-та металната конструкција беше одстранета, но не и бетонските столбови. Сега околу владината зграда се наоѓаат метални барикади. Има напредок во преговорите, но нема договор меѓу СОНГ и МОН. Рокот од 10 дена за медијација завршува в недела, кога повторно ќе има средба на работните групи. Доаѓаме до некакви заеднички ставови. Сепак, повторно има тука нијанси на размислување за дополнително зголемување на процентот од 12%, меѓутоа кога, за колку и така натака, тоа се детали кои што се уште ги утврдуваме. А за жал нити министерот не може да излезе официјално со став, бидејќи се уште ги нема точните информации од Министерството за финансии.
Фабриката Марк Арт и во глобална економска криза работи непречено, со 670 вработени кои просечно земат над 500 евра плата. Рече премиерот Димитар Ковачевски, кој денеска е посети фабриката во близина на Велес, каде што се произведуваат делови за Мерцедес, Јагуар, Порше и други луксузни брендови. Изминативе 4 месеци беа особено тешки, не само поради војната во Украина, туку поради ковид ситуацијата во Кина, каде што беа невозможен испораката на електронските делови. Се надеваме дека во следниот квартал, следната половина на годината, дека ќе се подобри ситуацијата. Во услови на најголема светска криза, бројот на вработени расте, така што во овој момент тука работат 670 наши сограѓани, кои произведуваат делови за автомобили, за реномирани брендови, како што се BMW, Mercedes, Jaguar, Land Rover, Opel, Porsche, Lamborghini, и имаат просечна плата од над 500 евра. Билатералната трговска размена помеѓу двете земји во 2021 година изнесувала 4,7 милијарди евра, од кои две третини се извоз од Северна Македонија кон Германија. А да се има трговски суфицит со Германија е редкост и ви честитам за тоа. Бројот на сиромашните граѓани кои живеат под прагот на сиромаштија во земјава во 2020 година изнесувал 451.900. Објави Државниот завод за статистика врз основа на анкета за приходите и условите за живење, која што се спроведува во согласност препораките на ЕУ. Ова е за 0,2% повеќе во однос на 2019-та. Поразителен е податокот што најголемата стапка на сиромаштија е кај децата, 30,3%. Податоците се уште покажуваат и висок процент луѓе кои работат, а кои се сиромашни. Такви во 2020 имало 7,9%. Недостигаат специјалисти офталмолози во јавното здравство. Проблемот е особено истакнат овој период кога илјадници првачиња треба да добијат стручно мислење и потврда од очните доктори, што е речиси невозможна мисија. Гужви во ходниците. Деца чекаат со часови во чекалните, а на редот крај му нема. Ваква е сликата пред државните офталмолошки ординации. Само во предпладнивните часови во болницата на Битпазар, на преглед за да земат потврда од лекар, дошле повеќе од 60 дечиња кои треба да се запишат во прво оделение. Прегледот не трае предолго. Но преголемиот број на првачиња, ама и други пациенти во текот на денот, ја оптоваруваат ординацијата. Сепак мора да се посвети внимание особено на секој мал пациент, бидејќи за некои состојби може да се помогне само ако се превенира на време, вели доктор Маре Ванчевска. Во принцип, ниедно дете не е вратено. И минатата година, и оваа година, ниедно дете што се однесува кај нас од лекарите, кажано е, дека треба да се покријат, покрија Скопје, а ако Скопје е големо, децата, да не речеме, веќе е во пораст. Од Министерството за здравство тврдат дека во моментот има доволно слободни термини во електронскиот систем, како и за наредните денови. Во насока на зголемување на бројот на термини за учен преглед за првачиња во сите здравствени домови, се отворени посебни термини во така наречени амбуланти за првачиња, каде матичните ликари може да закажат учен преглед за овие дечиња. Сепак, со обична проверка на опцијата «Мој термин» се гледа оти во Скопје, термини за преглед на офталмолог нема ни за лек. За 17 дена во Букурешт е единствениот слободен термин, а и во амбулантата намената за првачиња во истата болница, опцијата да се закаже преглед е обележана со црвено «Нема». Родителите на идните првачиња кои периодов итаат за да ги соберат сите потребни документи за упис, заглавуваат на потврдата од очниот лекар, бидејќи мислење од приватен кој не соработува со фондот, училиштата не ја прифаќаат. Ако нема термини, единствената опција која им преостанува е да земат приоритетен упат од матичниот лекар, а и слободен ден од работа поради веројатноста дека ќе чекаат со часови за идното прваче да добие одговор на писмено дали видот му е добар. Причината за тоа што нема термини, лекарите ја гледаат во малиот број на офталмолози кои работат во државните болници или соработуваат со фондот, кои на ниво на држава се безмалку 130. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.